Љубе Бошковски, ве молам, станете. Советот заклучува дека не сте виновен за сите точки во обвинителниот акт. Советот наредува да бидете ослободен од Одделението за притвор на Обединетите нации по завршувањето на неопходните модалитети. Може да седнете. Јохан Тарчуловски, ве молам, станете. Советот заклучува дека сте виновен, според член 7.1 од Статутот, за следниве дела. Точка 1. Убиство. Кршење на законите или обичаите на војување, според член 3 од Статутот, зашто сте наредиле, планирале и поттикнале убиства на Рами Јусуфи, Сулејман Бајрами и Мухарем Рамадани. Точка 2. Безобзирно уништување. Кршење на законите или обичаите на војување, според член 3 од Статутот, зашто сте наредиле, планирале и поттикнале на безобзирно уништување на куќи и друг имот на дванаесетмина жители, етнички Албанци, идентификувани во писмената пресуда. Точка 3. Сурово постапување. Кршење на законите или обичаите на војувањето, според член 3 од Статутот, зашто сте наредиле, планирале и поттикнале сурово постапување во куќата на Адем Аметовски на тринесетмина жители, етнички Албанци, идентификувани во пишаната пресуда, како и сурово постапување во куќата на Браца со десетмина жители, етнички Албанци, идентификувани во пишаната пресуда. Во однос на казната, Советот во пишаната пресуда ги изложи бројните прашања кои ги има земено предвид при определувањето на соодветната казна. Особено, Советот ја зеде предвид праксата на изрекување на казни во поранешната Југословенска Република Македонија во 2001 година и казните изречени од овој трибунал за дела на некој начин слични на оние за кои вие сте осудени. Советот би нагласил дека вие бевте релативно помлад офицер на полицијата, кој делувал според наредби, кога го планиравте, поттикнувавте и наредувавте извршувањето на овие дела. Ова не го оправдува вашето однесување, но влијае врз степенот на сериозност на вашето однесување. Осудени сте на единствена казна од 12 години затвор. Ќе биде целосно засметано времето кое го поминавте во притвор. Ќе останете во притвор на трибуналот сѐ до финализирањето на аранжманите за ваш трансфер во државата каде ќе издржувате својата казна. Може да седнете. Со ова завршува ова судење.